Снегот и последиците поради поларните температури првиот работен ден ни создадоа многу проблеми на граѓаните пред движењето. Поради тоа од одделението за комунални работи при општина Кочани излегува со подсетување до собствениците, односно корисниците на јавни објекти, дека според законот за јавна чистота во зимски услови при снежни врнежи тие се должни да го исчистат снегот на отворените простори пред јавните објекти, со што ќе се обезбеди непречен пристап до истите. Ова обврска е задолжителна, што значи дека доколку не се спроведе, предвидена е глоба во износ од 1000 евра во денарска противредност за правното лице собственик, односно корисник на јавен објект. Глобата на одговорното лице во правното лице е во висина од 30% од одмерената глоба за правното лице. Во конкретниот случај проблемот го усложнува фактот дека снегот падна во деновите на празниците, при што на тротоарите и улиците се создадоа поледици, кои механички тешко се отстрануваат. Меѓутоа, поради тоа што ледениот бранд ќе потраи во наредните денови, необходно е да се употребат песок и сол за да се обезбеди колку толку безбедно движење на пешаците.